експлозивен механизам бил поставен во текот на ноќта во центарот на Атина, во близина на Министерството за труд на Грција, а од експлозијата е предизвикана мала материјална штета. Јави дописничката на МИА од Атина. На експлозијата и предходел анонимен телефонски повик во весникот Ефимерида Тон Сидактон, со предупредување дека е поставен експлозивен механизам кој ги експлодира за 40 минути. Од грчката полиција соопштија дека веднаш откако биле информирани од весникот, го затвориле просторот, а експлозијата се случила во 1 час и 29 минути.